вчера го усогласивме конечниот текст на драфт законот, предлог законот, кој што денеска ќе треба да биде предложен и помине на влада и потоа да дојде до Собранието на Република Северна Македонија. После разгледувањето на неколку верзии на законот, почетни верзии, еден од нив дури беше ставен на ЕНР, го усогласивме конечниот текст на законот со Министерството за правда, со коалициониот партнер и тој текст денеска ќе се најде пред министрите во влада и се надевам дека во најскор можен рок ќе дојде во собранието, каде што ќе се обидеме заеднички да изнајдеме консензус со парламентарните политички партии. Знаеме дека овој закон беше донесен консенсуално со поддршката на сите четири потписници на Пржинскиот договор во 2015 година и се надеваме дека ќе постигнеме исто така консензус со потписниците на Пржинскиот договор, но и парламентарните политички партии, затоа што всушност основаме ново специјално јавно обвинителство во рамките на јавното обвинителство, која што од денот на усвојувањето па во иднина ќе гони висок профил на корупција од страна на избрани и именувани лица. Владеењето на правото е апсолутен приоритет за Демократската унија за интеграција и ДУИ е единствената политичка партија во Република Северна Македонија која што отворено побара и од СЈО и од јавното обвинителство да отвори истраги за сите своји функционери од 2002 па се до денеска. Тоа го нема направено ниту една друга политичка партија, било тоа парламентарна или вонпарламентарна. И затоа безрезервно се ставаме на располагање за поддршка на работата на органите на правдата. Бараме неселективна правда и бараме правда која што не е диктирана ниту од политиката, ниту од корупцијата, ниту од било кој друг повод, туку според словото на законот во однос на селективната правда. Политичарите треба да научат да не превзимаат улога на новинар, да не превзимаат улога на обвинител, да не превзимаат улога на судија, туку да си бидат политичари. И тоа што специјалното јавно обвинителство го работело од 2015 па се до денес беше јавно, транспарентно, дури и рапортирано во Собранието на Република Северна Македонија.